Потребно е европско решение за спорот со Бугарија. Владата е оптимист дека се можни преговори во пресрет на Европскиот совет. Председателот Стево Пендаровски не чувствува одговорност за бугарското вето. Не чувствувам одговорност за ветото кое е се поизвестно од Бугарија, затоа што не сме подпишале ниту договориле ни писмено ни усмено ништо надвор од договорот за добрососедство. Да сме подпишале нешто надвор од тој договор, тогаш би можеле да барате одговор, нема да барате, сами ќе се заминеме. Ние не смееме да се спуштаме на уличарско ниво во разговорите со Бугарија, во разговорите со Германија, во разговорите со било кого. Премиерот Заев бара воздржаност од политичарите, смета дека во моментов нема потреба од лидерска средба. Ние можеме да излечеме само мотивација за нови кавги помеѓу Македонија и Бугарија ако седнеме заедно. Реков, ако сакаме да се скараме со Бугарија, не ми треба Мицковски за да се скараме со Бугарија. Тоа можем и сам да го направам. Бугарското вето за Македонија се најде на страниците на германски Шпигел во анализата под наслов «Нација без дозвола на соседот». Вестникот наведува дека иако државата е кандидат за членство во Европската унија од 2005 година, незините соседни земји го блокираат почетокот на преговорите за членство. Најпрво земјата требаше да го смени името под притисок на Грција. Сега за неа нови услови поставува Бугарија. Бара од Македонија официјално да објави дека македонската нација има бугарско потекло и дека македонскиот јазик е западно-бугарски диалект. Некои националисти ги сметаат за грци кои говорат на словенски јазик, други ги сметаат за јужно-срби или западни бугари. На македонците во поновата историја воопшто не им било лесно да бидат признати како посебна нација со посебен јазик, пишува Шпигел. Бугарија прави преседан во политиката на проширување на Европската унија. Земјата гротескно го користи својот поглед на историјата како политичко оружје против соседната земја. На ветото реагира и Советот на амбасадори, нарекувајќи го непримерен чин на Бугарија. Ги повикува земите членки на Унијата да придонесат Европскиот Совет да донесе вистинска одлука, а во декември Македонија и ЕУ да ја одржат првата меѓувладина конференција со што ќе започнат преговорите за членство во Унијата.